Почитувани битолчани, кога станува збор за нелегитимни процеси во општината, широката коалиција СДС и ДПМНЕ функционира беспрекорно, како што можевме да видиме и на комисијата. Кога станува збор за легализација на бесправно изградени објекти, тука се сложни и нема дилема. Јас искрено се прашувам зошто е толку тивка фелата како архитектите и градежните инженери, кои претрпуваат голема штета од овој процес, доколку продолжи ваквиот тренд на легализација на бесправно изградени објекти, тогаш тие нема да имаат потреба од нивните дипломи и не гледам причината зошто постојат и училишта и факултети за истото. Левица ќе се огради од легализациите и ќе ја напушти салата, бидејќи не сака да даде легитимитет на ова што се случува во Советот. Благодарам.